Здраво, ракови, добро дојдовте. Ова се вашите таро толкувања за февруари 2023. Значи, генерално не се ова тарот предвидување, зборуваме за многу од вас, голем број од вас, и не може сите исто да ги доживеете нештата, не може сите во ист временски период да ги доживеете. Најпрво обидете се да си ја препознаете пораката, а подоцна имајте трпение, може би некои нешта кај некој од вас ќе се одложат, ќе ги доживеете подоцна. Тоа никогаш со сигурност не може да го знаеме. Она што е важно вие да им дадете смисла на овие пораки со тоа што ќе си ги препознаете, ќе ги ставите на местото каде што одговараат во вашиот живот. Пред да започнеме, ве потсетувам, лајкувајте, коментирајте, споделувајте, нека се шират пораките побрзо таму каде што треба да стигнат и претплатете се на каналот, се разбира, доколку сакате да бидете дел од сето ова, нам навистина тоа многу не значи. Сега да преминеме на главното, да видиме со што ќе се занимаваат раковите во февруари. Многу од вас раковите, се извинувам, многу од вас во животот се соочуваат или со личност, значи ова е или личност, или е ситуација. Оваа личност или ситуација може би сте и вие. Не мора да значи дека е некој надвор од вас, нешто надворешно, може би сте вие, може би особено ако имате некој подзнак, некој месечев знак, нешто во вашиот хороскоп кој е поврзано со Овен, Лав или Стрелец. Може би сте вие. Ако не, тогаш е некоја личност или ситуација, кажав, која е прилично ексцентрична, која е прилично каприциозна, на моменти луда, меѓутоа во никаков лош контекст не сакам ова да го кажам. Туку необична, не е како сите други, ако е личност, ако е ситуација, е така карактеристична, каприциозна, ексцентрична. И има голем дел во вашиот живот. Има големо значење во вашиот живот. Затоа што вам многу ви значи, многу ви е блиска до срцето, многу ви е важна во вашиот живот. И таа ситуација, таа личност, тој момент во февруари ќе игра голема улога, затоа што овде таа ситуација бара нешто од вас. Значи, дури и вие да сте, кажав, вие нешто сега ќе си поставите нешто пред вас, некакви цели. Ќе бара нешто кое вие многу тешко можете да го... Вие можете, значи, да се разбереме, можете. Меѓутоа, ова многу тешко ви паѓа. Секогаш кога ќе стане збор за оваа тема, вам тешко ви паѓа. Меѓутоа, овој пат, оваа ситуација, оваа личност си ги зауздала своите ексцентричности, своите каприци и сега вели дека нема назад, нема поинаку, нема друг начин. Овој е начинот и крај. Не отстапува од намерите и не ни сака да прави нешто, едноставно седи, чека на вас. За многу од вас ова е можеби токсична врска, морам да го споменам таа, но можеби е и кармичка некоја врска. И не мора да значи дека е врска со некој. Може е врска со себе си, може би е токсична врска со некој аспект од вашиот карактер, може би е токсична врска со алкохолот во вашиот живот, токсична врска со некои зависности во вашиот живот. Значи, може се да биде, се да станува збор, затоа велам, вие сте тие кои им давате смисла на пораките, вие сте тие кои знаете за што се работи. Јас преку метафора, абстрактно, само сакам да ги објаснам нештата. Значи, ова вие го знаете пред се, но во февруари станува главна тема во вашиот живот. И овде сега се бара од вас нешто. Вие сте спремни и подготвени да вложите овде многу. Ако е ваша токсична врска со некои зависности, сте одлучиле, ставате крај сега во февруари и точка, нема назад, не се повлекувате од одлука.
Ако е со личност, тогаш сакате да завршите нешто со оваа личност. Нешто што не функционира, што едноставно не оди. Ако е некој што бара од вас нешто да се стави крај, тогаш вие треба да ставите крај со нешто. Морам да споменам дека за некои ракови овде се работи, можеби вие барате од партнерот или партнерката да стави крај на врските со својата мајка. Може би станува збор, ако не е мајка, со некоја друга особа во неговиот или незиниот живот. Вие ќе барате да стави крај. Или пак може сте на другата страна од сето ова, тоа не може да го знаеме, не може во генерални да го знаеме, вие го знаете секако, може би сте вие, тие од кои се бара да ставите крај во комуникацијата или врските со некој ваш или е родител, или е сестра, или е мајка. И тоа може да станува збор за некој од вас. И оваа ситуација која бара од вас откажување, на крајот на криштото овде станува збор за откажување, вие од нешто треба да се откажете. Или тоа некој го бара од вас, или вие самите сте си поставиле такви цели. Ќе биде тежок процес, овде вие треба да се покорите и подчините на некакви други ситуации, други сили, нешто посилно да биде од вас, вие треба ментално, физички, емоционално, на секој може начин да бидете силни и да се покорите. Може треба да се покорите, може па само чувствувате дека сте се покориле на некоја нечесна, нечиста сила, енергија. За некој од вас, дури и до толку одите далеко, мислите дека некој ви прави нешто многу лошо, некакви црни магии, дури овој збор воопшто не го сакам, меѓутоа некој од вас и на тоа помислувате и мислите дека сте се покориле на таква некоја сила, некој ве покорил на таква некоја енергија. Тешко ќе биде, тоа дека ќе биде многу тешко. Откажувањата се секогаш тешки, дури да за најситна работа да станува збор во вашиот живот, дури и да се откажување од никотин, од цигари да треба да се откажете, ќе биде навистина многу тешко. Зависностите ќе се појават и ќе ве измачуваат, затоа што од страна гледам дека доаѓаат многу искушенија. Значи премногу искушенија доаѓаат од сите страни. Еве, може да погледнете, ова е ѓаволот, ова се искушенија, ова се токсични врски, ова е се стравови, покорување, ова е многу алкохол, многу зависности, значи се во негативна смисла на зборот и не може да биде позитивно, нели, искушенијата не се позитивни и тоа е тоа што доаѓа од страна. Од сите страни доаѓаат искушенија, вие ќе треба да бидете многу силни, значи многу силни. Затоа велам ќе биде тешко, затоа што мора да бидете силни. Од време на време ќе мислите дека ова се илузии кои ги гаите. Вие само гаите илузии, не може никош да се откажете од оваа личност, не може да се откажете од оваа ситуација, не може да се откажете од овие зависности. Така мислите. Меѓутоа имате голема ментална сила во февруари, затоа може би станува збор за ова. Во февруари станува главна тема, затоа што вие навистина имате голема сила и голема моќ и способност овој пат да го решите проблемот, да решите ситуацијата, да се откажете од ова што треба да се откажете. Или пак да се подчините на ова на кое треба да се подчините, затоа што ова на почеток што спомнавме ка прециозна личност, која ви е многу драга, блиска, значајна, бара од вас некакви откажувања и тоа е во многу добра и позитивна смисла, меѓутоа вам ви паѓаат тешко откажувањата. Затоа велам да се подчините. Подчинете се овој пат. Послушајте, исполнете ги барањата, ќе биде многу позитивно за вас, за вашата врска, вас самите. Воопшто ќе биде тоа многу добро. Ќе биде потребна сила, но во февруари ќе чуете за нешто, некакви вести доаѓаат кон вас
Ова е навидо многу мала, малецка вест, незначајна, но е за многу голема работа. Може би само кога ќе ја чуете ќе ви изгледа неважно, неинтересно, небитно, но ова ќе биде многу голема вест понатаму, зашто ова е некаков крај. На нешто се става крај, на некаков циклус се става крај, на нешто кое ова е нешто кое траело долго време. На тоа се става крај. Не знам зошто ова е важно сега да го чуете, меѓутоа доаѓаат некакви вести. И на крајот од сето ова, исходот од сето ова е дека вие ќе успеете да пронајдете баланс. Можеби на крајот на криштата цело време сета ова ситуација е едноставно потребен баланс. И тој баланс, токму тој баланс ќе го видите вие, ќе го доживеете и ќе го остварите. Баланс. Ќе избалансирате помеѓу чувствата, помеѓу ситуациите, помеѓу луѓето, помеѓу алкохолот, ќе избалансирате сите ситуации во вашиот живот. Тоа е исходот, затоа држете се, бидете силни. Може би ќе биде непријатно на моменти во февруари, но исходот е фантастичен. Некои други ракови пак, имам овде една порака за некои други ракови. Сите вие кои имате некој човек, некоја личност во вашиот живот, која ветува нешто. Ви ветува вам некои ситуации, некои работи, нешта ве ветува кои и вие понекогаш знаете дека е многу добро за да биде вистинито. Епа таква е ситуацијата. Ова е многу добро за да биде вистинито и не е вистинито. Обидете се да бидете разумни на крајот на криштата во ситуацијава, затоа што ова што ви го ветуваат ова се само илузии, нешто сакаат да ви ветат, целите и намерите, не знам, вие си им ги знаете, тие си ги знаат, меѓутоа не верувајте и не паѓајте на никакви ветувања во февруари, особено од личности кои ви се представуваат дека се поголеми, помоќни, можат да ви помогнат, можат да ве заштитат. Не им се добри намерите, пораката е да внимавате, многу да внимавате. Вие што треба да правите? Треба да се изолирате. Очигледно треба да се изолирате во февруари. Изолирајте се во својот дом, во својата приватност, со тие кои ви значат во домот и не верувајте многу на другите од страна. Тоа е за некои ракови, а некои други ракови пак, ова е очигледно порака за машкиот род од вас. Вие сте во една одлична состојба. Вие сте нашле начин и го живеете тој начин како да бидете задоволни со себе си, со ситуацијата, со животот, со вас самите. Вие го живеете тој начин. Вие сте во добра положба и ментално, и емоционално, и физички, и психички, и финансиски. Сте во добра. Меѓутоа некој во вашиот живот, некој многу важен во вашиот живот, тој важен е или сопруга или ќерка, а ако не е за машкиот пол, сте ја пропознале пораката, сте жена, тогаш е некој друг во вашиот живот, ќерка, син, може да биде и некој кој има големи привилегии во вашиот живот, привилегирана е личност. Таа личност пак не е. Ве следи вас, сака да ве следи во чекор, сака да ви ги слуша советите, сака да ви ги исполнува барањата и очекувањата. Меѓутоа е многу далеку од тоа каде сте вие. Кажав, вие сте во идеална состојба, положба и позиција, но оваа личност не е. Следејќи ве вас не е. Нејзината среќа е другде, нејзината среќа е на друга страна. Не онаму каде што вие ја советувате, може би не патот по кој вие одите. Тука нема среќа за неа, се чувствува многу лошо. Не е во иста положба како вас. Затоа ако имате таква некој, обидете се да ги смените начините, советите, може би насоката која ја давате. Верувајте дека
за оваа личност среќата е другде, во друга насока од она која вие ја давате. И, драги мои ракови, тоа е тоа за сега. Јас се надевам, искрено се надевам дека нешто ќе пронајдете овде што ќе ви значи, ќе ви биде од корист и до следното видео. Чао, чао!